Вчера се одигра третото коло во Првата фудбалска лига за жени. Двете кочански екипи имаа половичен успех, односно победа во гости и пораз на свој терен. На првото гостување во новото првенство во Велес, каде играше против Борец, екипата на ЖФК Кочани оствари убедлива победа од 4 спрема 0 и прокнижи три нови бода. Меѓутоа и Драгон беше убедлив во Струмица против Тиверија со 5 спрема 0, како и Конзули во Оризари, па овие три екипи се со максимални девет бода по трите кола во мртва трка за врвот на табелата. Скопјанки се први благодарение на гол разликата. Конзули од Битола, како и лани, ова време славеа во Оризари против Младост Иднина С, совладувајќи ја со 4 спрема 0. Младата и неискусна екипа на тренерот Јовановски, иако имаше две-три солидни шанси, од кои едната 100-процентна при резултат 1 спрема 0, не успеа да постигне гол и на крај претрпе убедлив пораз. На табелата со по девет бода водат Драгон, Кочани и Конзули, а Младост Иднина С е осма со три освоени бода. Зад неа се Тиверија и Речица без бодови.